Ке се затворат облужувалниците и казината ако се усвојат измените на Законот за игри на среќа. Вака реагираат од Асоциацијата на облужувалници на Македонија. Тие сметаат дека потегот на владата ќе остави многу работници на улица и бараат преиспитување на одлуката. А де факто значи гасење на индустријата, ставање на преку 10.000 вработени на улица и отворено оставање отворени врати за диви облужувалници и сива економија. Прашуваме кој има интерес од ваков закон и зошто воопшто се предлага истиот. Сакам јасно да посочам дека анализите кои што ги имаме правено и во минатото со носење на ваков закон значат гаснење на повеќе од 98% од локалите, а со тоа целосно се уништува легалната индустрија на сметка на нелегалната. Понатаму прашуваме дали е вистина дека овој закон како побрзо би се донел и без дебата ќе биде протуркан со европско знаменце или по кратка постапка. Владата е должна одма да одговори бидејќи тоа е незаконски и неиздржано според правилата за носење на закони со европско знаменце. За ова ќе известиме и Европската унија, ќе бараме итно да се повлече законот од носење во таква процедура. Владата очигледно сака преку ноќ и без дебата да донесе закон во нечи интерес, а ако е така треба да ни одговорат во чиј. Од владата пак велат дека измените и дополнувањата се со цел да се заштити младата популација. Според тоа, уплатно исплатните места во кои се приредуваат игрите на среќа треба да се оддалечени најмалку 500 метри од основни и средни училишта. Исто така, со измените се посочува и на потребата за зајакнување на доказните потребни за издавање лиценци, како и прецизирање на тоа дека едно трговско друштво со една лиценца може да приреди само еден вид игри на среќа.